Ќе видите колку светло има вратот. Реално. Влегуваат тројца полицајци, ние сме готови. Браво, полиција, ја, окей, скри камерата, ги, чао. Ти шо знаеш ти од FIFA? Дај, дај шерпа на. 1 милион, една као златни. Моментално се наоѓам на постојката кај Алумина и го чекаме легендата, знаете кој, пошто реално денеска идеме на некое специјално место и многу јако место што треба да видите како ќе си поминеме заедно. Уште од почеток ќе ви кажам, бапнете го лајкот и сабскрајбнете се, зашто реално видеово мислам дека ќе пуца. Мислам дека ќе пуца, пошто идам, прв пат идам у местово, како што гледате и на насловот, и не знам како ќе испадне, како ќе изгледа и како ќе биде. Дечкото доаѓа со рента кар, мислам дека најверојатно. Не знам зошто, пошто не можеше да дојде со негова кола. И реално убаво е време за денеска. И бапнете го лајкот за убаво време, I guess. Се гледаме у кола. Ајде. Еве сме у кола. Како иде? Убаво, убаво. Слушај турбинава, слушајте турбинава. Чекај, чекај. Рента кар што ти прави, а? Safe City камерата сега ми еба. Немој, немој, немој пора. Леле, 60 возев, еј. Готово. Тоа е тоа, готово, тоа е тоа за контент, брат, казна, бе. Дечки, идеме сега за Куманово, како што гледате по насловот. Полиција има, не сниме, ќе не виде, ќе не апсет, кај ш немаш. Леле, нема никој на апси, бе, море. Сега треба да стигнеме прво до кај идеме сега? Тераме. Ајде, бе, сега ме гаси, гаси. Ај, кажи што се деси сега. Луѓе, јас си возам и не знам, со Генчо нешто збориме, не ми е тука умот. Кога гледам полицијата зад мене свири, ми блендира, се паркира, значи, оние што се необична полиција, али цивил, оние со Шкоди, нешто се. Да, да, што се кријат. И ми свири, свири цело време и ја гледам полиција и си реков, леле, сега сме готови. Сега готово, казна и Да, јас најжувам одма паркинг, као што ги видов, се паркирам, излегуваат тројца полицајци и инспекторка. Сега си реков, ние сме готови, дечко. Мислевме, брат, дека ќе те казнат, реално, брат, биди реален сега. Мислевме дека ќе те казнат, ќе требаше Да, и замараме. Отварам јас пазарот, добар ден, добар ден, најби возачка, лични карти му даваме. И ме гледа, вика, што се занимавате со YouTube? Добро, оно. Нај, вика, да, како иде, да. Да, како иде, вика, ајде да снимиме се во багажникот што имате. Јас викам да уклучам камерата или со очи веќе снимаме. Дечко, дали ти се заебаваш? Ајде на колата, раците назад и вади се што имаш. И ја му вадам вака, о, сломчиња што се, празни џепови. Да. Викам, немам ништо. Ништо, ништо не. Ми отвара гумата, натре чепка, гледа, не може ништо да најде, затоа што реално ништо немаме. И на крај ми вика, што имаш позади? Ми отвара дронот. Ми вика, дали имаш пријавено летови? Не, му викам, не го летам, само си одам за еден ако затреби. Да, да, да. После вика, дај во чантата, ле, од триподи до што не ми има ти ставано, до една игла за телефонот. Реално не очекувавме само до Куманово што идеме ова да ни се случи, бре. Отварат предницата. Братот, отварат улјето да види дали. Да. Братот, и тоа више. Викат, улјето ти е при крај, треба да го смениш. Ајде. Ја стварно не знам. После тоа не зеде на страна, ни викат како оде YouTube приходите. Братот, као УJP да е, ме разбираш, као никој да нема пријавено. Да, да, да. Мислам дека некој нема пријавено таа да хејтери ќе ве најме кај, леле. Ај, ја. Ај, ќе се удревме во камион. Ај, гаси камион. Ај, чекај, гаси. Ај, Куманово. Тоа е тоа, стигнавме два. Стигнавме, да. Здраво, братко. Здраво. Ајде, влагам у студио. Ајмо, влагам у студио. Видов тие свира по мене, свира, свира. Е, да, не ги видовме, не ги приметивме. Ми вика полиција, ја го гледам таму бела кола, викам што? И само ги гледам ротациите, викам, ротациски, брат, викам готово. Толку. Земна ти ја. Ја се спремам сега моментално. Хец, хец. Ај, ќе се пука, брат. Ау. Како се... Брат, јас стресирам. Пред... Не, лаган сум, али дека прв пат ќе пеам нова и стварно не знам како ќе испадне. Ја прв пат лагам у студио, брат, не знам. Али ќе се надам дека е убава, таа, да. Да, тоа е. Опа, фатени на дело. Смислуваат некој друг дел за една строфа. Едно зборче мењаат сега. 1 милион, пред на као златник е. Има. Завршивме. Тоа е тоа, конечно. Тоа е тоа. Убо испеавме сега. Немам убав глас, ама братов успеа да го направи топ. Продуцентот е 80% од работа, значи не гирате колку сакате. Продуцентот е 80% од работа. Ете така, така да се убива работа, брат. Тој се утепа од работа, јас дојдов, само испеав, а не си сама и тој, нит го испеав како што треба и тој пола сат. Ама реално лесно беше, не? Не. Не е лесно. Ма бозе, бозе, луѓе, бозе, бозе. Не е лесно, углавном треба као тој знае пример, да го правите, а ние не знаеме, ние као Слушајте, деца, слушајте го продуцентот. Слушајте го продуцентот. Ете така. Ајде се гледаме на пат, ајде. Идеме на ке Скопје. Заврна. Заврна. Па еве, еј, да бе, капе. Дроси, дроси. Студио, брате, реално прејако. Не, за мене прво искуство. Тебе прво искуство ти? Да. Вакво студио? И шо мислиш вака? Прв, брат, оно, окей, као. Зашо Ме име многу хајп, брат, реално, ова многу Да, хајп. Види, како мислиш дека, која смисла ти е хајп, брат? Брат, дека идеш, брат, ти ја прави, брат, те прави да пееш, брат, ти не си пееш, на пример, и те прави да пееш, брат, тоа ми е јако, брат, тоа ми е. Добро. Е, ме помина, ме помина, сега ќе видиме. Абе, добро, не мораш да го имитираш ти, брат. Реално, ова е ко работа, таа да одиш, завршиш работа, си одиш, као. Не мора да имаш хајп, мен, ево, полиција, ја, окей, скри камерата, ги, чао. Моментално се слушам многу поразлично, зашо не го имам ставено микрофонот, али хец моментално плаќа карта. Реално се изнавртавме и се изнасликавме за мрчот негов. Буквално ги направивме фотките за на Инстаграмот негов профилот. Ќе го ставам долу линк кој сака да го посети Инстаграмот негов. Ствари отворен Хец Клоутинг. Може да си нарача од таму блузи, не знам кога ќе биде отворено, али сепак мислам дека е отворен, така да ја може долу линк да го има. Ако го нема, тоа значи уште не е отворен. Ќе видам до после ако ми каже дека е отворен, окей. Али реално за прво искуство вака да ви кажам за у студио мене многу ми се свиѓа, брат. Реално, брат, многу јако звучеше и песничето што го слушав. Реално може некој да те направи да пееш, иако не си пејач, може да те направи некој да пееш. Ако не знаеш да пееш, малце потешко ќе иде, ама барем ќе се направи, едит си едит, тоа е тоа. Ајде да ја плати картата, па ќе се видиме од кај Столе, ако идеме на кај него. Ако не го знаете Столе, пишете Столе, мислам дека и ќе го најдете. Ајде. Се гледаме тоа. Ние сме Столе на стрим, дечки, со 55-ката тука. Ај, ај, гаси тоа. Ај, јо. Чекај, собота, собота. А, собота. Соботче. Дечки, гасиме ова. Видете колку светла има, братов. Реално респект. Ајде, реакција, брат, прават. А, ова е, дечки, ова е антиреакција. Не бе, зашто? Како ехо, брат? Ова е. Рус! Кец, не, ова е кец. Значи, овој не е хец, не е хеч, кец. Кај се овие два сега? Еј, изгаси бе таму ти, шо знаеш ти од FIFA? Дај, дај шерпа, да. Нема да ти ја дам шерпа. Дај си рутерот мајка, брат. Ја не знам. R2 и L2, R1 кај бе, брат? Го нема. Дај, дај бе, играј, прави шеф, ајде, три. Не, ова е дефенс, бе, брат. Чекај. А, ево. Луѓе, завршивме од ке Столе, реално многу побрзо си отидовме него што треба. Мислам, не побрзо, ама као многу брзавме и не снимав као си идеме, не снимав као се путеме. Столе, поздрав до тебе, затоа што не те поздрави баш многу добро. Луѓе, да ви кажам право, тоа е тоа од ова видео, си поминавме убаво, прво искуство за во студио да отидам, мислам, са ја не пеев нормално, ама прв пат у студио да отидам, мислам, не прв пат, ама као прв пат она профи да гледам да се едитира, да се прави песна, ме сваѓаш, јас сум бил у студио, брат, за пеење, ама не сум гледал како се прави песна, како се едитира и ова ми беше full experience, она full го доживеав како се едитира, како се прави песната и тоа све. Така да, доколку ви се допадна ова видео, луѓе, немам што друго поише да кажам, освен да го бапнете лајкот, да се субскрајбнете на каналот, да стигнеме до 1000 субскрајбери оваа година, брат, буквално. Тоа било тоа, а ние ќе се видиме у наредно видео, ја. А до тогаш, поздрав, ајде, чао.